Фудбалерите на Силек заслужено се пласираа во полуфиналето на купот, откако на пенали го совладаа прволигашот Брегалница со вкупни 6-5. Во регуларниот дел, прва победе Брегалница со погодокот на Джокич во 47-та минута. Кратовци по само 9 минути анулираа предноста на гостите со погодокот на Калановски. Откако мечот заврши без победник, се пристапи кон изведување на пенали. Во двете воведни серии прецизни беа Али и Пеев кај Силекс, а Кудијан и Маневски кај гостите. Во третата серија киксираа Стојчевски и Азинович. Стрелците беа сигурни во следните две серии, а клучна се покажа шестата серија кога Митев погоди за Силекс, а голманот Божиновски го одбрани ударот на Алти Пармаковски.